Нова повреда на работно место. Во болница заврши работник од Чешиново. Станува збор за лице на возраст од 58 години кое управувало со вилјушкар. Во еден момент вилјушкарот се превртел и го прикмичил работникот, кој со силни болки итно бил пренесен во Кочанската општа болница. Таму лекарите констатирале скршеници на клучната коска и ребрата, поради што е задржан на понатамошно лекување. За две недели ова е четврта повреда со посериозни последици во регионот. На ниво на држава, за една година со тешки телесни повреди завршиле 150 работници. Државниот инспекторат за труд годишно врши и до 30.000 контроли, особено во случаи каде има пријави за повреди. Прв на лице место доаѓаат од МВР, јавен обвинител и инспекторатот, дежурниот инспектор за труд. Инспекторот за труд утврдува дали се преземени сите мерки согласно закон за тоа работно место. Постапката понатака ја води обвинителството, ако е, и се изречуваат прекршочни мерки ако се утврдува дека има прекршок. Од друга страна, Организацијата на работодавачи е со став дека повредите на работните места не се соодветно законски третирани и бараат измена во постојната законска регулатива. Во суштина не е на законот само да ставаме обврски на работодавачите и да ѝ правиме трошоци. Суштината на законот е да ги намалиме несреќите. Инаку, во регионот најголем дел од повредите на работа се регистрирани во градежниот сектор.